Од 28 до 30 јуни, младешки ентузијазам и позитивна енергија го преплавија Струшкото крајбрежје. По втор пат, 45 млади од осум градови во Република Македонија се дел од Младинската конференција „Заеднички визии“, организирана од страна на Институт за развој на заедницата, а поддржана од Обединетите нации. Оваа конференција претставува единствена можност за младите од Република Македонија од различна етничка припадност да разговараат за сите предизвици со кои што се соочуваат и воедно да ги зајакнат своите капацитети со цел да бидат активни чинители во заедницата и да предизвикаат промена во општеството. За време на конференцијата, младите учат и дискутираат за мултикултурните вредности, разбирањето, дијалогот и соработката, но и стекнуваат вештини кои ќе им овозможат да бидат активни чинители во општественото живеење во Република Македонија. Ова е голема можност за нас младиве. Тука можеме да го искажеме своето мислење, да дебатираме, значи, за односите меѓу религиската состојба и дијалог. Сметам дека ова е најпотребно за да се истакне преубавиот мозаик на различни луѓе, различни верувања, различни надежи или различни сништа во нашата држава. Ме радува резултатот. Тоа што гледам дека односите се засноваат ставајќи акцент на личноста, на човечноста, а не на разликите по било кој основ. Конференцијата е дел од заедничката програма на Обединетите нации „Подобрување на меѓуетничкиот дијалог и соработка помеѓу заедниците“, која се спроведува од агенциите на Обединетите нации, UNDP, УНИЦЕФ и УНЕСКО со финансиска поддршка на владата на Шпанија преку Фондот за остварување на милениумските развојни цели.